држиме европски лекции овде, од Западен Балкан, од Северна Македонија, сме заслужиле по сите аспекти. Но одлуката е на Европската унија. Јас искрено се надевам дека до крајот на 2021 година ќе ја добиеме првата меѓувладина конференција, следува секако скринингот и веднаш после отварањето на првите кластери со првите 5 до 7 поглави.